Од денот на настанување на сообраќајната незгода до денеска се водеше интензивна предистражна постапка. На самиот ден на случување на незгодата и утредента беше извршен увид од страна на дежурен јавен обвинител со увидните екипи на МВР. Вториот ден обвинителството ангажираше и сообраќајни вештаци. Веднаш потоа беа изготвени записникот за увид, скицата и фотодокументацијата од МВР и беа доставени во обвинителството. Во текот на предистражната постапка беа испитани вкупно 47 лица до денеска. Беше изготвено вештачење од Машинскиот факултет во поглед на функционирањето на системите на автобусот. Беше изготвено вештачење од Електротехничкиот факултет во поглед на функционирањето на тахографот, уредот кој што ја евидентира брзината на автобусот. Беше изготвено сообраќајно вештачење од Бирото за судски вештачења. Беше изготвено медицинско вештачење во поглед на здравствената состојба на возачот. Беше изготвено вештачење од МВР, сектор за компјутерски криминал и дигитална форензика, во поглед на употребата на телефонот од страна на возачот за време на незгодата. Беа прибавени 15 обдукции за сите починати лица. Во фаза сме на прибавување на целокупната медицинска документација за другите оштетени. Врз основа на оваа обемна предистражна постапка ви известувам дека Основното јавно обвинителство Скопје денеска донесе наредба за спроведување на истражна постапка спрема шест лица и плюс уште едно лице, седмо, кое што отвори кривична постапка, но делото не е од таква природа да се отвори истражна постапка. Значи, истрагата е поведена спрема шест лица и тоа спрема сопственикот и управителот на правното лице превозник и раководител во тоа правно лице, затоа што сопственикот и управителот на правното лице превозник единствено поседувал задолжителен сертификат за професионална компетентност во правниот сообраќај, врз основа на кој сертификат е издадена лиценцата за превоз, не почитувајќи ги своите обврски согласно законските прописи, не го организирал превозот автобуски согласно тие законски прописи, евиденцијата на возачите, на работното време, на превозот, на патните линии и слично. Понатаму го препуштил раководењето со возниот парк на второосомничениот на раководителот и покрај тоа што тој раководител не поседувал таков задолжителен сертификат. Сопственикот и управител на правното лице превозник не водел грижа за исправноста на тахографот. И покрај тоа што во јули 2018 биле евидентирани определени недоследности на уредите на сопирачки, тие издале документација дека автобусот е исправен. Во декември 2018 повторна контрола, периодична, редовна, не ја направиле потребната контрола и покрај тоа што претходно било познато за неисправност на сопирачките, повторно издале документација дека автобусот е исправен. И така автобусот се движи секојдневно на соодветната релација. Доаѓаме до 13.2.2019. Доаѓаме до шестиот осомничен, возачот. Кои се пропустите на возачот? Го управува автобусот со недозволена брзина од 99 километри на час. Со оглед дека брзината е недозволена, го активира уредот за манипулација на тахографот, да не ја презентира вистинската и реална брзина на движење. Поради недозволената брзина губи контрола над управувачот, се движи по средната коловозна лента, преминува на левата, преку оградата на спротивните ленти и паѓа во малата провалија. Како резултат на сите овие пропусти, на сите овие шест осомничени, доаѓа штетната последица, 15 жртви и 39 со тешки телесни и со телесни повреди. Обвинителството во поглед на правната квалификација, истрагата ја отвори на следниов начин. За првиот и вториот осомничен, тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, од член 300 став 2, во врска со член 297 став 2 од Кривичниот законик. За третиот, четвртиот и петиот осомничен, исто така за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот од член 300 став 2, но врзано со член 299 став 1 од Кривичниот законик. И до возачот сме, исто така тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот од член 300 став 2, но врзано со член 297 став 1 од Кривичниот законик. Ќе ви известам дека сите овие шест лица и седмото лице, што ви кажам, не е опфатено во наредбата за истражна постапка, затоа што кривичното дело не е такво да се отвара истрага. Исто така за седмо лице во тек кривична постапка за кривично дело несовесно работење во службата. Тоа е лице кое што издало потврда дека овој тахометар кој што е инсталиран во автобусот е во целост исправен, без претходно да издаде таа потврда, да ги направи сите проверки. Него го теретиме во оваа фаза од постапката за несовесно работење во службата од член 353 В, став 4 во врска со став 1 од Кривичниот законик. Сите овие седум лица се лишени од слобода. Се наоѓаат во полициска станица во Скопје. Во текот на денешниот ден ќе бидат изнесени пред судија на претходна постапка. За лицата за кои што е отворена истражната постапка, обвинителството ќе даде предлог за определување на мерка притвор. За седмото лице ќе предложи обвинителството мерки на претпазливост. Ќе продолжиме со истрагата. Значи, уште во и денешниов ден се повикани сведоци и се испрашуваат. Едниот работат двајца обвинители по овој предмет, едниот обвинител ќе оди во судот да ги застапува предлозите пред судијата на претходна постапка, другиот обвинител продолжува со обезбедување на вербални докази. Значи, од денот на сообраќајната незгода до денеска, па продолжуваме натаму, се работи законито, посветено за утврдување на сите факти и за обезбедување на законити докази. Значи, истрагата ќе продолжи. Во текот на истражната постапка, согласно ЗКП, ќе бидат испитани сите осомничени. Се разбира, ќе бидат превземени и други истражни дејствија во смисла на докомплетирање на медицинската документација на преживеаните жртви, вештачење за видот и карактерот на тие повреди. Се разбира, доколку се јави за потребно, ќе превземеме и други истражни дејствија. Со оглед на тоа да станува збор за доста обемна предистражна постапка, ви кажав, работат двајца обвинители, бидејќи овој од Скопје како најголемо обвинителство, каде што го покрива 90% криминалот во Македонија, нема истражен центар, нема истражители, недостасуваат 16 јавни обвинители, значи, по систематизација, 85 стручни соработници имаме само 16 на неодредено. Од 35 дактилографи по систематизација имаме само 10. Значи, завршивме оваа година со долг над 9 милиони денари за вештачења, преводи и така натаму, бидејќи немаме сѐ уште истражен центар, немаме истражители, а претходната постапка е доста обемна. По наредба побаравме тројца истражители од МВР, ги добивме. Сѐ уште се тука до целосно не ја завршиме истрагата. Овие истражители макотрпно работеа, исто така како јавните обвинители, во смисла на обезбедување на материјалната документација за двете правни лица, понатаму обезбедување на вербалните докази, односно обезбедување на сведоци, носење обвинителството и така натаму и така натаму. Значи, отприлика тоа сакам да ви го кажам. Мислам дека целосно покрив. Повели, Елена. Едно прашање, сакам да прашаме колку е дозволена брзина за овој автобус на автопатот на кој што се движел, бидејќи рековте дека 99 километри, и што ви кажа возачот, зошто и дали самоиницијативно го манипулирал тахографот? Веднаш ќе ви одговорам. Значи, дозволената брзина е 80 километри на час за ваков вид на возила до 3,5 тона е 100 километри на час. Над 3,5 тона, значи, е 80 километри на час. Овој автобус е 15 тони. Значи, лимитот на брзината е 80 километри на час, што значи возачот управувал со недозволена брзина. Во поглед на второто прашање, бидејќи сѐ уште ги утврдувавме причините за сообраќајната незгода, до денеска немавме осомничени. До сега истражувавме до денеска дали, кој и какви пропусти направил за оваа катастрофална незгода. Ние, знаете, го испитавме возачот, но тогаш немаше својство на осомничен, него граѓанин за собирање на потребни известувања согласно ЗКП. Возачот не се произнесе на овие околности, значи не даде никакви податоци. Сега веќе добива својство на осомничен и ќе биде прашан за сите релевантни околности за самата сообраќајна незгода. Што произлезе од вештачењето на телефонот на шоферот? Да, ќе ви кажам и за тоа. Значи, се вештачеше тој телефон од МВР, од секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика и беше констатирано дека во критичното време не бил употребуван телефонот од страна на возачот. Значи, причината е само поголемата брзина на кој стопирачките? Да, стопирачките, точно така. Значи, главна причина е брзината. Значи, недозволена брзина и неможноста да соодветно сопре, за да избегне катастрофалната незгода, а од друга страна и нецелосна исправност на уредите за сопирање. Е, тие се главните причини. Затоа што претходно и покрај тие недоследности, при техничките контроли не биле евидентирани и не биле отстранети.